Минатата година започнавме со изградба на железничката пруга кон Бугарија. И тој проект ќе продолжи во следните години. Во моментот кога оваа влада ја преземе одговорноста, беа изградени 23% само од трасата. Денеска затоа велам дека рехабилитацијата и зафатите на коридорот 8, железничката пруга која ја поврзува Република Северна Македонија со Република Бугарија, стануваат реалност. Најавувана од многу влади, министри, премиери, пругата од Куманово до бугарската граница, сатирично наречена Надеж, се гради речиси 30 години. Кад дедо ми ќе стане од гробишта од озгор. Ето ќе појде тај воз. Но дошол возот или не, државава веќе има потрошено 7 милиони евра за провизии за неповлечени пари за железницата поради доцнење на работите. А тоа пак е само еден од 50-тина проекти за кои државни институции земале кредити, ама бидејќи не ги повлекле на време, плакале пенали. Фасадата и не е толку лоша, а и прозорците се релативно нови. ПВЦ со повеќе слојно стакло наместо старите со дрвена рамка. Така, однадвор, изгледаат првата и втората зграда од студентскиот дом Стив Наумов во Скопје. Но внатре, демне хорор приказна. Студенти нема, па еден од малкутимина со пристав во објектот е директорот на домот Виктор Велевски. И гледате, влагата си го направила своето. Таму дури е до самата тула стигнато, ова све е уништено. И ламинатот е ставен врз стариот паркет кој што не е изваден, кој што имал влага. И при првото, нели, допирање со влагата, он се подигнал и се оштетил. Домот е реновиран во 2010 година, што по локални стандарди е скоро, но за квалитетот на реновирањето најдобро сведочи денешната состојба. Еве и таваните горе, гледате, ова е све делот над тоалетот. Практично неквалитетно направено и целата вода од самите тоалети иде во самата соба. Стив Наумов е еден од студентските домови опфатени со проектот за енергетски ефикасна рехабилитација. Земен е кредит од 20 милиони евра од Германската развојна банка уште во 2019 година, но четврта година поред на терен не се гради ништо. Директорот вели дека меѓу пречките биле проблеми со впишување во катастарот или правото на користење на некои објекти. Можам да кажам дека сега сите објекти на Државен студентски дом Скопје се впишани во катастар, постојат на имотен лист, веќе е откочена работата за да може да почнат градежните активности во објектите. Заради тоа што правилото на КФ банка е, мора да е ваш објектот за тие да можат да вложат внатре во тој објект. Но додека се решавале имотно-правно и административните проблеми, парите од земениот кредит во 2019-та стоеле на сметка. А тоа не е бесплатно. Секоја година се плакеле по околу 25.000 евра провизии, односно до почетокот на март 2023 година се потрошени околу 120.000 евра, само поради тоа што парите стојат на сметка и не се трошат. Тие 120.000 евра практично фрлени во ветер за студентските домови се речиси ништо споредени со 7,1 милион евра кои се потрошени на провизии за неповлечени средства за железничкиот коридор 8. Заемот за првата фаза за железницата кон Бугарија од Куманово до Белјаковци изнесува 46,4 милиони евра и е земен во 2012-та. Поречиси 12 години степенот на искористеност е 91% и досега се исплатени 1,5 милион евра трошоци за неповлечени средства. За вториот дел од пругата, делницата од Белјаковце до Крива Паланка, која практично се реконструира поради долго некористење, позајмени се 145 милиони евра во 2014 година. До сега искористени се само 11% од расположливите средства, но затоа се потрошени 5,6 милиони евра на провизии за неповлечени средства. На терен, на Белјаковце Крива Паланка, повторно се работи по пауза од 2 години. Гради турската компанија Гюлермак. Сепак, кумановци се скептични дека по 30 години повторно ќе видат воз во селото. Јас сам се лично возија у тај воз. Ке биде ли се, ке се напрели? Пошто имаше, нема да се направи ништо. Колко милиона евра се земено до сак. Ова е пруга, не да беше направена еден пут. 100 пут. Во Куманово градежните зафати се поинтензивни. Таму гради австријски штрабак.
Директорот на јавното предпријатие Железници инфраструктура Харило Квенец вели дека е задоволен од динамиката со која се работи на двата дела од пругата. Уверува дека сега е решена една од главните пречки во минатото – експроприацијата. Со проектната документација предвидено беше рушење на 50 објекти, 50 домови на наши граѓани од Крива Паланка и преку нивни сугестии успеавме со промена на проектот да ги намалиме на 16. Сега може би се работи, но кој е одговорен за потрошените милиони евра за провизии? Станува збор за член од законот, земскиот закон, помеѓу нашата држава и Европската банка за обнова и развој, во кој стои дека годишно би се плаќал пола процент на неповлечените средства. Предпоставувам, станува збор за стимулативна мерка за побрзо, конструктивно трошење на заемските пари со реализација на инфраструктурните проекти, меѓутоа, ги знаете причините за доцнењето на реализацијата на целиот овој проект и не би сакал да навлегувам во причините во минатото. Минатата година Државниот завод за ревизија објави извештај за задолжувањето на субјектите од јавниот сектор заедно со степенот на искористеност на кредитите и заемите и произлезените трошоци. Наодите во него дека се одлеваат многу пари на непотребни трошоци за кредити, не поттикнаа и самите да побарам информација од Министерството за финансии колку пари плаќа земјава за провизии за неискористени кредити. Одговорот е, платени се 34 милиони евра за провизии за неповлечени средства и тоа само за заемите земени од 1 јануари 2012 година па наваму. Кога ревизорите ја правеле анализата, се фокусирале на 11 поголеми проекти. Заклучиле дека меѓу главните причини за провизиите е што немало услови да почнат проектите за кои се земале кредитите. Отсутствува мониторинг кој што би бил на централизирано ниво, односно мониторингот се врши децентрализирано на ниво на проект и поради тоа многу често се случува да не се преземат навремено корективни мерки со цел да се отстранат пречките кои што ја забавуваат реализацијата на овие проекти. Препораките на ревизијата, вели Николовска, се да се воспостави систем на управување со јавните инвестиции, со што на централно ниво континуирано ќе се следи остварувањето на стратешките проекти. Дизајнирањето на систем во иднина ќе придонесе да се спречи одлевање на дополнителни средства за јавни инвестиции, а исто така и ќе ја забрза реализацијата на проектите кои што се од јавен интерес за граѓаните и се во функција на подобрување на економијата. Став на неколку прашања побаравме и од Министерството за финансии. За тоа, кој е одговорен што пари стојат на сметка и се плаќаат непотребни провизии, од ресорот на Фатмир Бесими само писмено велат. Министерството за финансии склучува договори за заем за кои се носат посебни закони кои се усвојуваат од страна на собранието. Додека за реализација на проектите за кои се склучени договори за заем, одговорни се институциите кои се јавуваат како имплементатори, односно преку кои се реализираат проектите. Од одговорите е јасно дека никој досега не одговарал за милионите евра потрошени на провизии. А како да се спречи истото во иднина? Од финансии велат дека преземаат активности за подобра реализација на проектите. За оние од највисок приоритет се најавува поддршка преку единица за координација на инфраструктурни проекти. Сите буџетски корисници при подготовка на буџетот ќе треба да достават предфизибилити или физибилити студија до Министерството за финансии за сите нови предлози за големи инвестиции. Потоа на ниво на влада предвидено е да делува управен комитет кој ќе го утврдува приоритетот на проектите за финансирање. Новите работни тела за кои говорат од финансии се потребни веднаш, бидејќи секој ден наместо во студентските домови или пругата, парите се одлеваат за провизии. Абсурдно за неповлечени пари од кредитите што државата сама ги побарала.